Средношколците од Тетово денеска се запознаа со работата на секторите во општината. Добија сознанија каде да се обратат доколку имаат потреба од информации од јавен карактер. Присутните беа запознаени и со законската регулатива во Македонија. Законот и начинот на кој се спроведува ја рангира нашата земја на високото 13-то место, велат од Комисијата за заштита на правото на слободен пристап до информации од јавен карактер. Колку што имаме искуство од почетокот на законот од 2006 и измените од 2010 до сега, имаме голем напредок, голем, и за тоа сведочи и едно високо 13-то место на нашиот закон во рангирање на светско ниво. Значи, од 96 земји кои го имаат овој закон, Република Македонија се наоѓа на 13-тото место. Според различни критериуми се рангира. Најмногу затоа што е најлиберален, најотворен, го користат многу, многу невладини организации и граѓани и имаат бенефит од него. Вакви презентации претходно имало во Штип, Охрид, Битола и Куманово. Најчести прашања кои биле поставувани од средношколците и студентите е начинот на кој се трошат нивните пари. Најчесто ги интересира, нели, од надлежноста на институциите. Ако е факултет, што работи факултетот, каде се трошат нивните пари. Невладините организации најчесто бараат да им се дадат сите јавни набавки, што е потрошено, колку пари се дадени за, да кажеме, локална инфраструктура и слично. Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер овие презентации ги спроведува во соработка со ОПСЕ.